Дел од оние кои веруваат во теории на заговор врзани со вакцините против ковид-19 велат дека за да провериш дали си чипиран, потребни ти се едно тазе вакцинирано рамо, неколку парички, па и една метална лажичка за посомничавите. Излеговме на терен за да ги прашаме младите што мислат за ваквиот тест. Не знаев за ова, ова е апсурдно. Така што не знам, окей. Ама добро, не сум нешто зачуден. Зошто треба да има чип? Зашто, на пример? Не, тоа е лажно, тоа јас сега сум го пробала и тоа стои, тоа е самиот организам го имаме вакво, тука дупче што може да стои. Тоа метална паричка и лажичка, така што мислам дека тоа е лага. Тоа не знам, ама не верувам баш у тоа. 100% што се испотени го ставаат, така им се лепи. Не е тоа, лага е тоа. Не верувам во тоа воопшто. Мислите дека има потреба од такво нешто? Не, нема ништо. Дали би се вакцинирале? Па мајка ми ако ми даде, да. Не би се вакцинирала. Зошто? Не знам, не сакам. Ако дојде време за работа, ќе се вакцинирам. Или немам време, или не сум одделяла време за тоа. За тоа, иначе планирам да се вакцинирам, да. Според официјалните податоци од Министерството за здравство, до средината на септември 30% од населението од 18 до 39 години имаат примено барем една доза вакцина.